Знаете ли, как все под нас все делят? Знаете ли, как наш ангел госпоредуваме со најубавите нешта, а најубавото нешто моментално што ги имам е тука во раката. Ве молам сите да ги подигнеме срцата што ги имаме во раците и со еден голем аплауз да му ја пратиме по раката на Тоше, дека сите Тоше те сакаме. Тоше не си оди дефинитивно, сака да остане со нас и да ужива во овој момент, како и ние сега што уживаме. Ви благодарам уште еднаш и да продолжиме со програмата и со музиката.